Оженет сум веќе 7 години. Имам сѐ што човек може да посака. Убава, богобојазна жена, покрив над глава, стабилна работа. Но едно нешто го немавме. Дете. Посетувавме доктори, болници, правевме анализи, терапии, лекови. Ништо не помагаше. Деновите минуваа, надежта се топеше. Луѓето околу нас прашуваа: „Кога ќе имате дете? До кого е проблемот?“ А никој не знае колку боли тоа прашање. Една вечер, додека преминував улица, видов еден слеп човек. Му помогнав да ја премине улицата. Кога стигнавме, ме фати за рака и ме праша: „Синко, оженет ли си?“ „Да.“ „Имаш ли деца?“ Му реков: „Не. 7 години чекаме, но Аллах сѐ уште не ни подарил.“ Тогаш тој се насмевна и рече: „И јас бев како тебе. Сѐ пробав. Додека не почнав секој ден да ја правам довата на Зекерија: Рабби ла тазарни фардан, ва анта хајрул варисин. Господару мој, не оставај ме сам, а ти си најдобриот наследник. По некое време Аллах ме награди со седум синови. Не ја заборавај довата, сине.“ Таа вечер не можев да заспијам. Сфатив дека навистина заборавивме на најважното. Искрената дова. Јас и жена ми почнавме секоја ноќ во последната третина во седжда да му се молиме на Аллах со цело срце. И не помина долго. На една контрола докторката се насмеа и рече: „Нека е со хајр, ќе станете родители ако даде Бог.“ Солзи радост ми потекоа. И само реков: „Ти благодарам, Господару.“ Во срцето ми одекнуваше само едно: колку е Аллах милостив. Сега, кога Аллах ни подари дете, секој ден на седжда правиме дова: „Господару наш, подари ни во жените наши и во децата наши радост и направи не предводници на богобојазните.“ Ел Фуркан 74. Лајкни и следи за уште вистински приказни, што ја зајакнуваат верата. Никогаш не губи надеж. Аллах секогаш слуша. Крај.